Бугарите ќе бидат вметнати во Уставот, ама ова би имало полноправна важност кога Македонија ќе биде членка на Европската Унија, истакна кандидатот за претседател од Знам Максим Димитриевски, кој вчера вечер беше дел од емисијата Зум анализа. Вели дека на таков начин ќе се заштитиме од ново вето од бугарска страна. По однос на уставните измени и внесување на бугарското малцинство во Уставот, значи во рок од 200 дена ќе направам, значи, комплетно нова рамка со конкретен предлог до парламентот, во кој предлог всушност ќе бидат содржани уставните измени, но истите уставни измени со проширувањето на етничките заедници во Уставот би биле на база на реципроцитет со соседна Бугарија и дополнително истите уставни амандмани би имале полноправна важност од моментот кога Македонија би станала полноправна членка на Европската Унија. Зошто? За да се заштитиме себе си од дополнителни барања кои што би дошле од бугарската страна. Инаку, вчера се отвори првиот изборен штаб на Знам во Штип. Димитриевски вели дека е задоволен од заинтересираноста на штипјани да бидат дел од ова движење. Дециден е дека ќе се работи во полза на граѓаните, следејќи ги петте принципи од неговата програма.